Сѐ уште нема спомено обележје на местото каде 10-те бранители ги загубија животите во 2001-та. Освен таблата со нивните имиња, која во неколку наврати беше оштетувана и отстранувана, ништо не го обележува местото кај Карпалак. Ова го истакна Јордан Трајановски од Здружението за резервисти од Прилеп на денешното одбележување на 15 годишнината од немилиот настан. 15 години никој не изгради ни едно спомен обележје, никако. Да беше минијатурно, да беше било какво, но да беше спомен обележје, место каде што загинаа 10 наши соборци, браќа, синови од Прилеп. Со можност да загина 110, кои за жал пресвета Света Петка не спаси. Од тие 110 кои патуваа со конвојот, загинаа 10. На одбележувањето цвеќе положија делегации на Владата на Република Македонија, претставници од Министерството за одбрана, армијата, претставници на политички партии и здруженија. И по 15 години, сеќавањата се свежи низ солзи, раскажуваше возачот Ацо Јовановски. Тогаш и сега, како да беше вчера. А секогаш сме со нив. Со нивните семејства, со жителите на Прилеп, никогаш нема да ги заборавиме. На 8 август 2001-та во близина на селото Групчин, кај местоста Карпалак, од заседа беше нападнат конвојот на армијата, при што загинаа 10 армиски припадници.